Дина во Буди Лайн Клаб. Своите тајни за убавина и нега ќе ви јутрие Илена Питраска. Таа е млада дама која поради својата професија мора да изгледа среден и негувано, но и не само заради тоа. Секоја жена, како што вели таа, мора да го задржи правото на тоа да биде убава и негувана. Здраво, ти благодарам за најавата. Кажи ми, на Маквест се сеќавам, бум, кога се појави на сцена, стегната, ослабена, разубавена, на што се должи тоа? Па, искрено, значи, да, пред неколку години бев поправена, неколку килограми имав повеќе. Меѓутоа, сето таа ми беше, бидејќи почнав да пијам многу газирани сокови, таа да јадам грицки некои дома пред телевизор, седната, чипс, кока-кола. И, значи, сватив дека сето таа ми штети и ги укинав, значи, тие работи од исхраната. Пред се газираните пијалоци, мислам воопшто соковите, освен природни сокови, не конзумирам никакви други сокови и вода пијам многу. И исто така, значи, тоа е усвари, не вежбам, сега не сум вежбала, не знам, 2 години сигурно немам вежбано. Кажи ми нега на лица, дали практикуваш третмани, нешто или може би самата едноставно не можеш да биде тоа висока квалитетна козметика? Па, дефинитивно со козметика и со домашни онака некои, се што ќе слушнам, што ќе чујам. Некој дека... посам, еве, рецепт некој едноставен, ти тикнува моментот? Значи, рецепт едноставен некој, единствено за освежување на лицето, применувам ставање на лед. Значи, лед ставам во влажни марамици, за да не течи нормално ледот на лице, само кога се топи. И го држам така, значи на целото лице си правам како некои си ланни облоги, кои што го освежуваат лицето. И исто така, открив сега во последно време, ружина вода. Тоа е, нели, од она старото, да, бугарски стари, тие, помни, да, и бугарите, нели, таа българска роза, ше викаат, им беше препорачано дека навистина е добро за лицето. И еве сега, отпред 2 недели, ја користам неа, значи и водата, и тоникот, и кремата за лице, па се надевам дека ќе ми прија добро. До сега, онака, немав некои си реакции на кожата. Бе, што од дома не изливаш? Која е слабата точка во твојот изглед? Па, дефинитивно, значи, секогаш сум, да речеме, на шминка, да не она пренападно за денски, меѓутоа коректор имам секогаш, руменило на лицето, секогаш ставам и евентуално маскара. Значи, без тоа, нормално, никаде не излегувам. Кажи ми, од она како ти што го научи како јавна личност, професијата ти налага само од себе да си којаш бидеш среден. Меѓутоа, доколку не беше јавна личност, дали си уште ќе будеш смитка и ќе фрлаше пари за негување на твојот изглед? Па дефинитивно, секако притисокот не е ист како претходно и сега. Значи секогаш сум сакала да бидам средена, меѓутоа кога си јавна личност си повеќе под лупа, онака сите те загледуваат, посебно кога ќе те препознаат, па од глава до петите мерат и малку е непријатно и тоа е притисок кој што го чувствувам дека морам секогаш да сум средена. Некогаш, например, ете, сите сакаме да излеземе и под тренерки, и опуштени, да не се замараме. Поготово тоа го чувствувам кога сум некаде во странство, колку сум олабавена, викам, супер е овде, сам можеш да носиш што сакаш. И така да, тоа ете, ми наложило некои си такви стандарди, меѓутоа сепак сметам дека секој, без разлика со која професија се занимава и посебно секоја жена треба да се средува. Јас, например, мислам дека во последно време, повеќе, не во последно, од пред не знам колку години, пола на пола ми е музикава со модава, онака мислам дека многу време посветувам и на мода. Дали може веќе влезеш и во модните води, освен на музичко пола, нешто? Па да не знам, не знам, може ми, никогаш не се знае. Значи, навистина, го сакам тоа, уште кога студирав графички дизайн, кога ги гледав колегите што беа на моден дизайн, навистина ми беше интересно, дори имав и понуда од професорите да се префрлам на моден дизайн, меѓутоа, тоа ми беше онака, само, како, да речеме, хоби, желба, и сега тоа го правам секој ден, следам тоа, модни трендови, меѓутоа, тоа ми е само онака, како некој си хоби. Дознавме ништо што ни го знаевме за тебе. Кажи ми, дали ми се подложила под нож да направиш некоја корекција на твоето тело? Па, значи, нешто на телото конкретно не, на лицето би се подложила, би сакала. Да. За самиот крај би сакала да ни кажеш искрен совет до припадничките на понижната популација од Елена за тоа како да си помогнат да се негуваат едноставно, затоа што си девојка која има обврски, а сепак постигнува да се среди.
Па, кога сакаш, нормално, мислам дека, значи, негувањето е стил на живот, не е само на, дека мораш да си под притисок, е, морам да сум средена. Треба да го сакаш тоа и да се чувствуваш убаво. И, има девојки кои што, например, низ град сум ги видела по тренерки, најкежуал облечени, па изгледаат прекрасно. Значи, кој како што се чувствува, таква и енергија шири. Мислам дека повеќе треба да се работи на духовноста, за таа позитивна енергија околу себе да ја шириме и тогаш нормално ќе изгледаме секако убаво и привлечно за убав совет баш како што не треба дека перцепцијата и самодовербата на жената води кон убава вербата дефинитивно. Значи за тебе не мислиш дека пресудна лепотата никогаш? Не, значи лепотата нормално сепак треба сите не лепота, негување, значи негување во смисла да си среден, а лепотата е само фиктивна, да речеме. Благодарам, Милана, што најде време да бидеш дел од нашава емисија и да ги поделиш твоите совети за нега и убавина со нашите гледачки. Се надам дека ќе им користат. Па секако ти благодарам и јас и поздрав до сите гледачки и гледачи. И се надам се гледаме во друга прилика. Секако.